front ones and more. You don't know if you turn them Постојано сега секогаш и во сите векове. Любот наш насушен дај ни го денес и прости ги нашите долгови како и ние ще ги проштеваме на нашите должници и не не воведувај во искушение, но избави не од лукавио. Царството и силата и славата на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш, и во вечни векови. Амин. Премудрост, да внимаваме, од пророќството на Исаије ќе се чита. Ака вели Господ со радост ќе нацрпите вода од изворите на спасението. И ќе кажете во тој ден, славете го Господа и произовете го неговото име. Објавете на народите неговата слава, сетете се дека се возе се неговото име. Пејте го името Господово, зашто створи нешто големо, објавете го овако. Целата земја, радувајте се и веселете се вие што живеете на Сион. Зашто среде него се возда се светецот Израиле? Вас Господом наводите из векова примиш карштевање.
dar Bože od preteče vataraka, zaradi našite grevovi, čoveko ljubče. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i nije i prisno i vo vjeke vjeko. Amin. Gospode, si došao kom glaso na onoj što vika po pusti. Prigotvete go, pad od gospoda, od kako primi glik na sluga, parati kak šte. Чата за трепери и извика велети, како да го осветли светил, никот на светил.